Општина Кочани од Владата на Република Македонија преку Министерството за одбрана доби четири објекти, така наречени воени згради на локалитетот Пониква во катастарската општина Јамиште, Пробиштипско. Советот на општина Кочани во 2007 година донесе одлука за давање на користење на овие објекти, и тоа објектот број 5 на локалитетот Пониква да го користат по идеална половина Здружението на телесни инвалидизирани лица, Здружението на слепи лица, Здружението на глуви и наглуви лица и Здружението на самоохрани родители Надлеж од Кочани и една идеална половина на Планинарското друштво Согово. Објектот број 6 на локалитетот Пониква е даден под закуп и во него е сместен угостителскиот објект Соговски бисер, додека објектот број 3 е даден на користење на приватната фирма Антарес од Кочани. Меѓутоа, поради неисполнување на обврските од договорот од страна на корисникот, овој договор е раскинат. Со оглед на стратешката определба на општина Кочани за развој на туризмот на спортско-рекреативниот центар Пониква, на денешната седница на Советот на општина Кочани ќе биде разгледана препораката сите згради отстапени на користење на општината да се дадат на користење на други субјекти во соодветна постапка со надоместок. Со стратегијата за развој на Пониква, овој дел од Соговските планини треба да прерасне во современ спортско-рекреативен центар, кој би работел рентабилно во текот на целата година. Токму поради тоа, неопходно е да се обезбедат услови за заживување на сите постојни објекти. Се предлага и објектите 3 и 4 да се дадат на користење, а за објектот број 5 да престане со важност одлуката со која им е даден објектот за користење на повеќе субјекти, при што и за овој објект да се спроведе постапка за давање на користење на друг субјект.